Патот Тетово-Јажинце кај селото Доброште од синоќа е во прекин поради излевање на Габровска река како последица на поројните дождови. Екипи на Македонија Пат и Центарот за управување со кризи ќе работат до доцна вечерва на расчистување на големите наноси од кал, дрвја и камења. Реката се излеала доцна синоќа, а поради опасност да се поплави цело Доброште, мештаните со помош на механизација морале да го срушат горниот мост во селото. Поплавени домови нема, оштетени се електрични столбови, две хидроцентрали и локални патишта. Да не интервениравме ние синоќа од 19 до 22, горниот дел на селото, кој знае какви последици ќе имаше. Значи, од патот што ние го викаме Гури Мат, Руга е Гурит Мат, до регионалниот пат ќе беше се под вода. Патниот правец Тетово-Јажинце помеѓу селата Доброште и Одри најверојатно утре ќе биде пуштен во употреба. Сообраќајот засега се пренасочува преку споредните локални патишта. Во најбрз рок ќе се санира трупот на патот, односно коловозот, меѓутоа е проблем на дојдената река, водата што доаѓа, ни прави проблеми, ќе мора коритото комплетно да се исчисти. Дури дека не се санира коритото, трупот на коритото, речното корито, водата да поминува под мостот, сообраќајот ќе не може да се одвива. Освен Габровска, од обилните врнежи излеана и реката Бистрица, која предизвикала поплавување на неколку плевни и подруми во Теарце и Јегуновце. Таму засега состојбата е под контрола.